Во време кога се е брзо, гласно и милливо, тие избраа тивка емоција, жива музика и збор што трае. Театарот и музиката кај нив не се одвоени светови, туку една заедничка исповед пред публиката. Авторски песни што мирисаат на спомени, нови читања на Евергрини и концерт што се најавува како спектакл на кој дамите бираат. Да си кажеме денеска со двајца уметници кои не бркаат хитови, туку моменти што ќе се памет. Даци и Александар, добре дојавте во студиото на Телма. Добро најдовме, секогаш убаво. Ние кој ќе дојдеме од Телма, барем мене. Александар не знам нека се каже. Не сте биле одамна. Па да, не сме биле негде од пред нова година и секогаш ни е задоволство затоа што буквално овде и убаво се прашува и убаво одговараме. Да, ви благодарам на убавиот зборови. Како течат подготовките? Дали мажите почнаа да резервираат, дамите ќе бираат во петок и сабота, нели? Мажите не може да резервираат, зашто веќе нема карти. Нема. Така да резервирале, ама не многу. Дамите повеќе и бирали и резервирале. Ве слушнав, закажувате генерална проба, се е подготвено? Маратонска музичка вечер, така ја најавивте, нешто што ќе трае и ќе се памети, нешто како една црта ставате или само дополнителна забава за вашите обожаватели по повод 8 март? Не, ова е нешто што им на некој начин им го должевме на дамите кои се наша верна публика насекаде кај што настапуваме. Правевме исто така еден настан пред 3 години. Беше тоа драмскиот театар, помал формат, сега решивме да биде тоа МНТ, големиот салон и 2 вечери. Како што кажавме на пресконференцијата, имаше многу интерес за овие концерти, дури уште неколку можеа да се направат, како што рече директорот Никола Кимовски, но се одлучивме за овој формат затоа што така ни беше идејата зацртана, да биде тоа 2 концерти, лимитирано издание, оние што ќе успеат да присуствуваат, а Телма ќе го овековечи овој момент со тоа што ни е посебно драго да остане еден убав видео спомен од ова дружење. Да, значи ќе биде задоволството на Телма да го снима концертот, а еве моје задоволство да видам денеска за гости. Да ти на ова ќе се надовезаш веројатно со коментар дека тие што не успеале да купат карти на време ќе имаат можности во јуни, нели? За јуни на овој поштеден концерт. Да, во јуни имаме, во јуни на летната сцена Славиша Каевски, која што е исто во МНТ, ќе бидеме на отварањето на таа летна сцена и тие што не успеале да купат карти може да купат карти за таа летна сцена на 18 јуни. Добро, бидејќи до сега не сум имал можност да ви имам двајцата во студио, со Дат сме разговарале за неговите актерски подвизи, генерално ако можам добро да се сетам, последен пат беше во ова студио и изборувавме за големиот Горан Стефановски. Така, нешто беше така. Да. Сеќавање од денот на неговата смрт, мислам беше. Не е важно, сега зборуваме за дуето Даци и Александар и еве јас, бидејќи велам прв пат ви имам двајцата во студио, би сакал малку да се вратиме години назад. За кусо за вашите почетоци, кога почувствувате дека ова не е само некоја обична соработка, нешто што ви исполнува, што ви прави ваше интимно задоволство, туку нешто што може да предизвика сериозен проект? Па баш еве денови или вчера излезе некој постер од пред 6 години, кога прв пат сме настапиле во Скопје. Само 6 години? Јас имам впечаток дека подолго. 6 години е она активното, нели, например во Скопје, во Трибека, кај што сме нашите забави. Првата сме ја направиле баш на овој датум пред 6 години, иако од претходно почнавме. Кога почнуваше пандемијата, значи? Пред пандемијата, да. Се појавивме прво на Охридфест, па на Макфест, се уште ми фалиш. И тогаш дојде пандемијата и се префрливме во друг формат, значи на Facebook, на социјалните мрежи и секоја вечер на нашиот народ му подготвувавме убави музички изненадувања. Целиот тој период го државме духот на народот, што ни е посебно драго. И затоа ни изгледа како да траеме многу повеќе од овие 6-7 години. Да, зашто сме веројатно присадни повеќе од другите, можеби. Не има секаде. Направивме и емисија од 12 епизоди која се вика Уште ми фалиш, со познати, баш и тоа беше во пандемијата, со познати луѓе од нашето секојдневно живење, страда и така натаму, глумци.
Значи не застанавме со работа и работата вложува труд кога работиш. Сега ние барем имаме и знаеме што работиме, така да тоа споено работа со труд и талент дава резултат. Добри, дуото е форма. И така се опишувате како дуем, меѓутоа ако треба суштината со еден збор да ја опишеме, што представува вашиот проект? Концерт, театар со музика, разговор со публика, емотивно Па ја мислам, еве, после толку години, изразување. ние сме некој предавател, да речем, на чувства. Ова е добро. Да, тоа ми дојде сега вака. Значи, дали тоа било стих, дали било поезија, песна, музика, оние настапи што ги имаме, кога сме влезени во масата на луѓе и со нив пееме, значи, предавател на убави емоции. Ja, предавател Тоа на сме. чувства. Како се случи вашата соработка? Како се препознавте, односно што препознавте еден во друг? Нешто што ви недостасувало кај себе или како се надополнувате? Па, баш така, мислам, јас од секој сум сакал да пеам, као дете сум сакал да станам пеач некогаш, така. Сум пеел, музикален и така натаму. Така да, кога почнавме да работиме, јас бев тој кој што го тераше да направиме нешто, да направиме песна и така натаму. Не веруваше многу во тоа. И ама Во ништо не верувам. да, во ништо не верува. Он таков е и Арно ама ме послуша и направивме интересен проект. Ова може да се нарече проект кој што го направивме ние. Ја се шалам, јас сум викам глумец кој што е на привремена работа во музиката. И кој би рекол дека Дацки го наполни МНТ како пеач. Како да. Мислам, сега Некогаш порано, да. од тоа што играв на сцената, сега сцената ми е за да се искажам со песна. Да, и бидејќи ја носиш песната како лик често пати, дали понекогаш си почувствувал, односно ова што го кажа, веројатно одговорот ќе биде потврден дека кога пееш песната повеќе да се оголува отколку некоја театарска улога, можеби. Не. Каде си повеќе свој? Не. Театарот е друга работа. Сепак театарот е од театарот е потребно многу повеќе труд. Многу повеќе работа, проби. Зашто се прават представи по 2,5 месеци, 3 месеци? Затоа што на вистина тоа не може да се направи еден лик, да се направи едноставно како што може да се отпее. Значи, не е пеењето едноставно, но треба да имаш талент за тоа. Не може секој да пее, не може секој да глуми, затоа се уметности, не може секој да црта. Но театарот е потешката варијанта на уметност од пеењето. Додека неговата работа е исто многу тешка работа, тоа е стварањето. Да се направи една песна, значи од музика, текст, така натаму. Еве, бидејќи е тешка работа да се направи музика, дали кога обработувате Evergreen, например, чувствувате повеќе обврски кон оригиналот или слобода да го менувате? Да, и посебно ние тежина голема чувствуваме, затоа што, мислам, ја и во, еве, веќе 25 години, 30 музичка кариера, секогаш сум гледам да е тоа нешто автентично, кога се работи за преработки, да мириса на оригиналот, а да даеме некој свој печат. Така и ги правиме сите песни, оние што ги обработуваме. Ке има некои интересни обработки на концертот што ќе ги слушнеме, а може би тоа е најтешката задача овој концерт, дека ќе биде музички концерт во театар, што го зборевме како една одговорност што ја имаме двајцата. Но мислам дека еви во новите песни што ги правиме, ќе ја слушнеме новата наскора, гледаме секој тон, секоја нота да е издржана. И затоа правиме паузи меѓу песни, долго се прави една песна, додека не речеме дека е таа не излегува во јавност. Ајде, бидејќи ја спомна веќе, да ја чуеме 4 страни, ги замолувам колегите од режијата да ја пуштат најновата песна на Даци Александр.
си ти, животов кај те скри. Облечи најубав фустан, дојди со кармин на уста, ногта не мами, за да сме малку сами. Сите нека зборат, животот е тоа, од сите жени ти, срцево го зароби. Ти ги знаеш, моите мани, сите песни и кафани, светов има 4 страни, а јас само една ти. Ти ги знаеш, моите мани, сите песни и кафани, светов има 4 страни, а јас само една ти. Те чека во моите сни, ко писмо од војнички дни, ко гром од ведро небо се појави ти. Дојде во белиот фустан, со истиот кармин на уста, ноќта не мами, пак да сме малку сами. Сите нека зборат, животот е тоа, од сите жени ти, срцево го зароби. Ти ги знаеш, моите мани, сите песни и кафани, светов има 4 страни, а јас само една ти. Ти ги знаеш, моите мани, сите песни и кафани, светов има 4 страни, а јас само една ти. Ти ги знаеш, моите мани, сите песни и кафани, светов има 4 страни, а јас само една ти. Ти ги знаеш, моите мани, сите песни и кафани, светов има 4 страни, а јас само една ти. 4 страни, Даци и Александар. Вие двајца некогаш ви се случува да имате креативен спор? И кој почесто вели не? Рече дека Александар е голем скептик, така рече. Не, Да, и има проблем додека го усвои тоа, па мора да се убедуваме за некои работи, препуштам на него нормално, ма некои работи што мислам дека сум во право, малку ми е тешко да го убедам, ама го убедувам. Со играње, со глумење, со све. Така да мора кај него да му се пласира онака како што треба. Иначе И ти како повозрасен делуваш? па делувам како професор, кој што се нервира многу. Даци добар во организација на работите, затоа што така не се поделени задачиве. Ја во оној студиски креативен дел, он организационо, затоа што ја некако контактот со луѓе ми е, што знам, послаба страна и она сојавување и одговорност и договарање. Да, он не се јави на телефон, така да мене не ми се јави, викам шо правиш? Немарност, не. Да, и он ќе се пикне в студио и го снемува. А денес да се биде успешен на естрадата не е доволно само добра песна, добро да се испее, веројатно треба да сте и маркетинг агенти, и пиар експерти. Да, се. Затоа што ние баш пред некој ден ми се јави еден пријател Војче прекрасен армоникаш. И рече, бе, колку луѓе работат за вас, бе, шо правите ви? И кај, затоа што ова вика што го правите, стварно вика треба да има цел тим. Ние навистина сами го правиме сето тоа, се што правиме од
реклами, од бркање спонзори, од односот према спонзорите, со луѓето околу и така натаму, со идеите се све наши. И комплетно. Бидејќи сте двајца нема трет да пресече, кој најчесто попушта? Не ми одговоривте на тоа прашање. Не, попуштаме Во креативен спор. Не, ако се ќе победи подоброто. Да. Секојаш подоброто победи. Добро, бидејќи често настапувате, велите ви има секаде и често многу, се случило некогаш да излезете на сцена од натре да не ви се пее? Не. Тоа е види. Бидејќи сите луѓе си имаат свои чувства, нели? Да, како и да е, тоа е исто и за представа. Мислам, јас сум модел на представи со 38 температура, па сум играл представа. Ама така да не, зашто има публика таму, има 350 души салон кој што му е гајле дали имаш ти представа. Така да и овдека е сигурно ако не ти се пее. Не ти е можда дој ден, ама кој ќе почнеш, барем има една, те понесе песната, има една узречица што се вика, и песната понесува стварно, ги не дига и нас и публиката нас не дига. Многу е битно тоа со публиката по градови кога одиме или Скопје. Таа енергија што се создава помеѓу нив и нас е баш ако и не ти е денот да ти биде денот. Како тргнува работава, мислам некако се спојуваме воедно со нив и го користиме секој момент со секој човек да се поздравиме, да се сликаме, да направиме муавет колку што може и тоа е онаа страна наша што ни е посебно драга и што не пуни со енергија за да предавателот може да работи. Да, Александар рече предавател на емоции и на Дац тоа многу му се допадна. Имате ли чувство дека луѓето доаѓаат на вашите настапи по еден вид на емоционално засолниште или по една доза на носталгија? Бидејќи кај вас во многу песни доминира љубовта, меѓутоа ја има таа нишка на копнеш поминатото по некое време што сите заедно сме го проживеле. Мислам дека е комбинација од двете, затоа што И од трите. И од трите, да. Затоа што има и забава тука. И забава има, и тоа се некои забави, викаат како што во 90-тите во Скопје испоина луѓе, генерации што не може да се видат на друго место, значи тука за солниште едно се наоѓаат, што од емоција, што од добра забава. Да, бидејќи времето се смени сега живееме во едно брзо време на кратки видеа, рилсови, алгоритми. Како во ова време денеска продира, односно се пласира живата музика? Како обстојува? Па еве Тешко веројатно, како отпор? Имате чувство дека пружате отпор на новите трендови или? Па не мора да одиш со новите трендови. Се ги баш што вика Александар, ги прилагодуваме, значи ги правиме по наше. Мора да се следат трендовите, ама мора и да го прилагодиме трендот за да биде добро за сите. Дац што вика, зашто не ја пушти цела песна, например? Не може, рилот е до 90 секунди, 45 секунди. Мора да биде пократко, затоа мора да ги пратиме тие трендови, ама ги прилагодуваме. Дали имате чувство дека меѓу тој судир на новото и старото победува понекогаш оној што е гласен и спектакуларен, наспроти оној што е тивок, емоционален, носталгичен? Па, види, сигурно дека има тука гласноста и тие, ако си ти разборит да ги правиш сите тие работи, многу е подобро него да ќутиш и да седиш на страна. Нормално. Но, сепак, овие си работата го прави. Работа, талент. И нема дозата. промаш. И доза. Мерката мора да се знае. До каде се оди. Да не се прекорачи, да не биде доле, а треба да биде точна мерката. А мерката е линија. Буквално. Една линија по која што се оди. Не смееш нагоре, не смееш надолу. И тогаш која е мерката погодено е се. Дали денес македонската сцена генерално е мала затоа што е пазарот мал или затоа што амбициите на оние што ја сочинуваат се мали? Каков е вашиот впечаток во однос на? Имаме интересна сцена, млади, многу квалитетни, старите се појавуваат од време на време, ама ние што знам, мислам дека сме друг формат и не се гледаме во некој надпреварување.
естрадно со другите, во друга фиока сме, да речем, така си се гледаме, а ги поздравуваме сите убави работи што се прават. Еве, например, ние одиме во некоја друга крајност, пуштаме плоча, деновиве. Ето и тоа е еден изблик на емоција, носталгија по некое време. Нешто што ретко се прави во денешно време. Нашата плоча уште ми фалиш, винил, црвен, во црвена боја, како љубовта. Како уште една доза на носталгија. Да, и тоа е носталгија, што викаат сега луѓе треба пак грамофони да купуваат, тоа не пишува. Ја има во Дурис шоп оваа плоча во предпродажба, ќе стигне негде во април, а сите оние што сега ќе си ја набават, ќе ја добијат подпишана од нас и се посвети. Дали денес е полесно да се биде популарен отколку почитува? Интересно. Да. Многу е полесно да се биде популарен, со во овие мреживе можеш да се слечеш гол и ќе бидеш популарен. Еден ден, ама ќе бидеш. Добро, како уметници, кој е вашиот најголем страф? Професионален? Ете, дека концертот нема да се наполни, тоа веројатно, тоа чувство го немате, не се плашите од тоа. Да. Дали се плашите повеќе од тишината пред концертот или од аплаузот на крај? Што ви дава поголемо чувство на обврска и одговорност? Во моментот, барем јас, толку сум сигурен во нешто го правиме, што од ништо не се плашам. Навистина. Затоа што се е наместено, се е скоцкано така како саат работи. И не може да се плаши. Ја имам малце грижи тука, затоа што сум излезен од студио. Мислам, 20 години повеќе во студио сум бил него на сцена како што е Дац. И тука имам секојаш онаа креативна трема. Додека почне работа, после имаме тен добар репертоар. Се плаши како автор кога ја создаваш песната? Не, тоа исто. Не е тоа страф, него е одговорност повеќе. Секојаш гледам да е едно скалило погоре. Секоја песна и затоа има 100 верзии. Да, ова е тоа. Да. После ми го избришал тоа. Слушнија, ова е тоа. Сменете. Ова е сигурен сум 100%. Ева 4 страни, мислам имаш едно 10 верзии. Чекај, викам, остаje некоја, викам, да видиме, да пробаме, иначе вака, викам, до која ќе одиш? И го сликаше пошле. И последното, ова е сигурно, и го направив скриншот, викам, ако е него... Ако се пишманиш, да ти го пуштам, ама беше сигурно. Кога е моментот кога знаете дека една песна е хит? Он кога ќе одлучи, мислам на крају крајава, затоа што он е неверни Тома. Да. Така доаѓа. Да, и треба да се убеди. Кој е најголемиот мит за вашиот успех или некоја заблуда што сте ја чуле за вас? Или некоја предрасуда што оние што ве знаат, а не ве познаваат добро, ја имаат, а... Не сме чуле така нешто. Прилика. Види, ние сме двајца индивидуи кои што од други светови, да. Од двајцата баш од други светови кои што се спојува, ама успешни во своите светови. Е као глумец, као продуцент, композитор. Значи, има 300 песни направени човекот. И од тие 300 песни, мислам, дури не ги знаеш кои се негови песните на кои што ги пеат луѓе. А се хитови. Зашто никој не пишува на Александар песнава е ова, него ја пее тој и тој. Да. На тоше песни му пишуваш. Јас сум играл 80 представи, сум отиграл у театар 80 главни улоги. Тоа мислам може да некој за 3 живота не може да го направи. Активен си се уште во театар? Па моментално не. Имам уште кратко, не ми недостига, имам сцената, имам публиката и не ми недостига. Имам нешто што сум оставил и таму, ќе оставам и овде. Тоа ми е многу. Имаш уште малку до пензионирање? Да, имам уште малку до пензионирање, ќе одам во пензија. Дедо сум, денеска на 2 март, мојата внука Гаја полни 3 години. Среќен роден да ја живее. Благодарам. Баш така ми беше кеју да кажам. Ако супер, честитки за роден ден. Благодарам. Добро, дали некогаш сте се почувствувале подценети? Не. Па лично не. Лично не. Како дуо, мислам дека не. Бидејќи рековте дека станувате зависни од она чувство на размена на емоции со публиката, веројатно и аплаузот станува одреден вид, дава одреден вид на зависност. Да, секогаш е присутен. Нормално и не бркаме и некои награди да ги добиеме, затоа што и доволно ги имаме и тие награди. Затоа ни е награда ова дружење со луѓето и аплауз. А што ве погодува повеќе, лоша критика или рамнодушност?
Веројатно имало и нешто и негативни коментари. Ама сигурно дека има, повеќето се позитивни, тоа ние ретки се тие негативните. Затоа што се одинат. Да. Затоа што нашиот приод кон луѓето и музиката е толку искрена и чиста. Со предавателот е така сетиран за да избегнува лоши коментари. Ако утре престанете да настапувате заедно, по што би сакале луѓето да ве запамтат? Па по тоа што сме го направиле до сега. Зашто овие песни кои што од овие песни што се направени, барем неколку ќе останат као Evergreen. Да живеат, да. И овие ќе живеат и после 100 години. Као што живеат некои песни. Сигурен сум дека уште ми фалиш, ќе се слуша, тоа е веќе Evergreen, може да се сврста во Evergreen, иако е млада 5-6 години. Кој што им, мислам, стварно се... Да, луѓето си ја сакаат. Ја знаат од деца од 3 години до најстара возраст. Има нумера што од вашиот репертоар ви е најомилена, нешто што е Evergreen, некоја што ја препевувате од други познати пејачи или некој ваш хит? Вие нешто што ви се лепи до срцето? Првата она што пукна песна е Уште ми фалиш, инаку за мене лично најубава песна е Срце на робија. Да, и јас сум тука негде со вкусовите, ретко се решавам што ми се допаѓа од нашиот, а оние Evergreen што ги правиме пак во наш стил, и тие ни се некои посебно драги. Затоа ќе направиме еден мал упад во концертот и ќе ги испееме и тие во едно делче. Интересно е што ќе имаме и гости тука на концертот, што ни се посебно драги. Не ги откриваме за да биде тоа изненадување на публиката. И денес сме 2 март. Не го бркаме 8 март како датум, туку имаме една песна што се вика Секој ден е 8 март, таа ќе биде насловна на концертот. Прв пат ќе ја изведеме таму. Така и приоѓаме кон секој ден. Значи, почитта и љубовта кон жената секој ден треба да се покаже. И добро, бидејќи сите билети се распродадени за двата концерта и секогаш за вашите настапи се бара место повеќе, тоа покажува дека луѓето го ценат тоа што го правите, не во смисла не само на квалитет, кој е неспорен, туку и како рековме, емоции, носталгија на едно време, нешто што веројатно се спротивставува на новите трендови каде што просечноста е посилна од талентот. Да. Имате чувство дека денеска повеќе се цени скандалот отколку вистинските вредности, веројатно? Да, како не. Мислам, и другите пејачи од наша генерација, да речем, го гледаат тоа дека што поударен насловот и по-бомбастичен, тоа влече повеќе кликови, ама ние не ги бркаме кликовите, нити спонзорираме, нешто органски се случува тоа. Тоа органскиот маркетинг ни е многу битен, што луѓето препознаваат нешто. Добро, многу пораки, многу добри реченици како поенти. Ако вашиот концерт, односно вашите два концерти сега по повод Меѓународниот ден на жената е еден вид на порака, писмо, кратка порака до публиката, што би пишувало во завршницата? Која би била последната реченица? Љубов. Сакајте се. Да нема војни. Тоа е. Пред Дубај да се јават, тоа е пораката. Дефинитивно е, мислам, сакаме убави чувства и убави вести да се слушаат. И да ги поканиме сите на оној летен настан, тоа е нешто што го подготвуваме на 18 јуни. Веќе од 9 март после концертот ќе бидат пуштени во продажба. И таму ќе направиме една убава Evergreen вечер, ќе ни бидат на гости Маја Гроздановска-Панчева и Билјана Ѓошева. Драган Спасов Дац и Александар Видовски, ви благодарам многу за учеството во денешното издание на Да си кажеме. Ви посакувам многу успех и во натамошниот дел од кариерата. Благодариме. Почитувани, останете со нас. Се селам на другата позиција во обид да воспоставиме врска со Василе Десовски, нашинец кој живее и работи во Дубај, да го прашаме како е животот таму по американскиот напад врз Иран.
Да, како што најавив во емисијава, ќе го вклучиме Василе Десовски, македонец кој 12 години живее и работи во Дубај, во авиобизнисот. Василе, поздрав од студиото на Телма во Скопје. Овде е фин, убав пролетен ден. Како е во Дубај? Здраво, Горан, дали се слушаме? Да, повели Василе, те слушаме одлично. Дали е мирно и спокојно во Дубај, како е денеска таму? Денеска е спокојно, вчера исто беше спокојно, ноќеска да. Меѓутоа, така е малку тензично атмосферата, непријатна атмосфера е. Меѓутоа, властите не убедуваат дека се е под контрола и дека можеме да бидеме мирни, дека ситуацијата е под контрола на локалните власти. Добро, ние овде гледавме репортажи на CNN и на други светски телевизиски мрежи. Гледавме дека ракети паѓаат во градот и тоа во оние најтуристички делови од градот на Палм Джумеира, онаа вештачка палма која е пребогата со богати луксузни хотели, но слушнавме дека дронови или ракети паднале и на меѓународниот аеродром во Дубај. И од тука прашањето како се живее, прочитав некаде дека Дубај нема јавни засолништа, односно оние така наречени популарни скривници. Има ли некакви насоки што ви ги даваат властите, што во случај на напад? Горан, не можам да потврдам дали што има како скривници и такви работи. Можам да кажам дека властите не убедуваат дека ситуацијата е под контрола. Можам да ти кажам од она ја што гледам од овдека од кај мене, дека моментално се одвива нормално, сообраќајот се одвива нормално, луѓето одат на работа нормално, моловите работат, супермаркетите работат, сега пред малку веб излезен свези функционира, со намален сообраќај е, затоа што властите дадоа некакви препораки за мерки за предострожност, да не се излегува многу, а тие што можат да останат да работат од дома, да останат да работат од дома и школите сите се со онлайн настава. Значи, единствено што можам да почувствувам овдека е дека има малку намалено движење во градот во Дубај. Што се однесува до сигурноста, можам да ти кажам дека се осеќам доста сигурен овде. Од време на време може да се слушнат некакви детонации, меѓутоа не уверуваат дека тоа се работи кои што они ги пресретнуваат тие проектили кои што се насочени навака. Бидејќи македонската заедница таму е бројна, имате комуникација меѓу себе, се дружите вака и комуницирате? Да. Дали сте на линија сигурно, по нападот сигурно. на САД врзирани од мазничките напади? Сигурно. Што велат другите македонци, како се чувствуваат тие? Нонсто сме во контакт, има доста македонци овдека, имаме заеднички групи кои што цело време контактираме едни со други. Македонската амбасада исто ни даде на нивните официјални страници насоки да се пратат сите инструкции од локалните власти, ги сподели телефоните за контакт во случај да има некаква потреба да се контактира амбасадата, така да за сега ситуацијата не уверуваат дека е во Дубај и во Емиратите дека сме сигурни. Добро, ние овде веројатно сме по-исплашени кога слушаме и читаме што таму се случува. Веројатно ве контактираа семејството, пријателите од Скопје во намера да се уверат дека сте добри. Да. Во контакт сме со семејството, со пријателите од Македонија. Фала на сите од Македонија што ни пиша, што се јавија. Исто фала на другите пријатели, роднини ни светот што ни пишуваат. Еве, може да слободно да видиш, Горан, моментално сум кај мене, сообраќајот се одвива нормално, метрото си работи нормално, продавниците сите функционираат, сега за сега ситуацијата е под контрол. Да, и бидејќи рече дека пред малку си бил излезен во маркет, ние овде читавме и гледавме репортажа на CNN, баш таа ми падна во очи, каде што велат дека има поголема мешаница во супермаркетите, луѓето се обидуваат да набават намирници за повеќе денови и празни рафтови. Дали има нешто такво? Не би се сложил. Сега бе во супермаркет преполни се рафтовите, може да се снабдиме со било што, апсолутно не би се сложил со тоа, да. Колку таа препорака на властите да се работи од дома и школите да се пренасочат на настава онлайн подсетува на сликата од пред 6 години кога почнуваше пандемијата на ковид?
Точно. Не подсетувам малце на тоа време, од времето на ковидот. Меѓутоа, што можам да кажам сега, дека во оваа ситуација можам да видам поголемо движење него ли кога беше ковид, кога тотално застана целиот свет, специјално Дубај. А во моментов можам да речам дека движењето си постои, луѓето се движат, работат, функционираат, така да имаат некакви сличности, меѓутоа ова некако изгледа порелаксирано него од времето на ковид. Добро, во секој случај во Дубај сега февруари-март се месеци на пикот на сезоната, односно на туристичката сезона. Дали од 28 наваму, од кога САД го нападна Иран и од како Иран се закани, а потоа и возврати во земите од Персискиот залив, плажите се полни. Каква е сликата на плажите? Има ли туристи и дали тие се ги сменија своите планови или сепак се си нормално и на плажите на Персиското море, Персискиот залив? Горан, има луѓето си функционираат нормално, си одат на плажа, си одат по продавници, одат во ресторани, се функционира нормално. Како што реков, со намалено движење, со намален интензитет, меѓутоа све си функционира. Туристи има затоа што од секогаш Дубај имало туристи во ова време, единствено што сега е што е затворен воздушниот простор и луѓето кои што требало да се вратат не можат да се вратат, или луѓето кои што требале да дојдат во Дубај како туристи не можат да дојдат затоа што сите летови се приземени и затворен е воздушниот простор. Инаку нормално функционираат плажите, рестораните, моловите, продавниците, све нормално функционираат. Да, и Василе, како што кажа, таму на располагање најблиску ви е нашата амбасада во Абу Даби. До сега не сте имали потреба да ја контактирате. Веројатно надежта превладува дека ова ќе заврши брзо и дека животот ќе се врати во нормала. Меѓутоа, тоа значи дека за сега не размислувате за враќање. Не, сега за сега не. Како е расположението кај останатите македонци? Истото. Во контакт сме сите се позитивни дека ова ќе се заврши брзо и дека ситуацијата ќе се врати за брзо време во нормал. Има на улиците засилено присуство на полиција, војска, нешто така што паѓа очи? Никако, апсолутно никако. Никакво присуство, нити полиција, ниту војска на улиците не можам да видам. Нормално движење, нормално никакви засилени мерки. Добро, ви посакувам да останете спокојни и безбедни пред се и во наредниот период и да се видиме во живо кога за време на твојот престој во твоето враќање во Македонија. Поздрав до тебе и до гостите во студиото, до Даци, до Александар, ги слушаме нивните песни редовно. Благодарам, Василе, за овој разговор од Дубај овој ден. Како што реков, останете безбедни, спокојни и расположени. Благодариме. И да се видиме во другата пригода во живо. Благодариме, поздрав. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието. Останете на Телма и имајте убав ден.